На вкупно 116 избирачки места во општина Кичево, точно во 19 часот заврши гласањето за градоначалник и членови на Советот на општината. До 17 часот, според извештајот на Општинската изборна комисија, на гласање излегле 24.786 гласачи, односно околу 49% од вкупно запишаните 50.585 гласачи. Изборниот ден во Кичево помина без никакви инциденти и нарушувања на изборниот процес и јавниот ред и мир. Сите 116 избирачки места беа на време отворени и најнормално се одвиваше целиот изборен процес. Кичевчани денеска со својот глас одлучуваа дали својата доверба ќе му ја дадат на кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија Влатко Сајкоски за нов градски татко, или пак и наредните 4 години таа улога ќе ја има Фатмир Дехари како кандидат на Демократската унија за интеграција. Вечерва се очекуваат и резултатите од гласовите дадени за советничките листи на ВМРО-ДПМНЕ, СДСМ, ДУИ, БЕСА, Алијанса за Албанците, како и за независната советничка листа на која носител беше Алит Абази, кој беше убиен во центарот на Кичево на третиот ден од почетокот на изборната кампања. Останува во вечерните часови да се пребројат сите гласови и да ги добиеме првите неофицијални резултати од Општинската изборна комисија. За Телевизија Мега од Кичево, Бранислав Стојановски.